Јас би сакал да го искажам своето задоволство, што ја дојдовме на крајот од кампањата, да го искажам своето задоволство од одвивањето на оваа кампања, која што беше фер и демократска. Исто така би сакал да го искажам своето задоволство од поддршката која што добиваме од граѓаните на градот Скопје, движејќи се значи, по нивните домови на митинзи и слично. Уверен сум дека ќе добиеме поддршката на граѓаните од градот Скопје, врз основа на оние проекти кои што им ги нудиме во нашата изборна програма. Притоа би сакал да напоменам дека ја барам поддршката покрај за мене, за градоначалник на градот Скопје, ја барам поддршката и за Советот на градот Скопје, бидејќи без Советот нема да можеме да реализираме оваа програма. И затоа ги повикувам граѓаните на градот Скопје на 24 март да излезат масовно, да ни ја дадат поддршката за мене, за градоначалник на градот Скопје и за Советот на градот Скопје, кој што го предводи господинот Владо Поповски.